Многу се причините и од различна природа кои доведуваат до проблем во правилниот говор кај децата. Заводот за рехабилитација на слух „Говор и глас“ работи на говорната патологија во вербалната комуникација, го развива говорот и јазикот кај нив, сите проблеми со граматизмот, со користењето сврзници и предлози, го насочуваат вниманието на децата, ги следат когнитивните способности, вршат рехабилитација и на пелтечењето, како и справувањето со билингвалност. Сето зависи од детенцето и од вежбите кои што ги спроведуваме и ние и во зависност од родителите колку помагаат во тој процес. Ние почнуваме најчесто во таков случај, значи, кај С, З, Ц, со спојување на запчињата на дечињата, а во зависност од другите гласови, значи, се прават вежбите. Дали со помош на говорните органи, значи со помош на јазикот. Заводот работи и со повозрасни пациенти, луѓе кои го изгубиле говорот како последица на траума, инсулт или операција, со што напорите од рехабилитацијата се да се врати говорот кој го имале претходно.